И еве повторно во единствената кај нас емисија за миленичиња пријатели. Како наш прв гостин е Дарко Илиевски со неговото милениче и миленичето на неговата продукција. Веднаш потоа се Сдруженијето заштита на животни мали херои и ветеринар доктор Чупона, кој што ќе ни каже нешто повеќе околу прогледувањето на милениците во овие зимски денови. Гледајте не во наредните 30 на минути. Со нас е еден од најдобрите машки вокали кај нас. Тој освен што има убав глас и многу добра личност. Тоа го кажувам бидејќи сметам дека нема лош човек кој што ги сака животните. Со нас е Дарко Илиевски. Дарко, како си? Одлично, малце ладно, ама во секој случај одлично. Ти благодарам што дојде во емисијата Пријатели. Што мислиш за моето размислување за човекот и животните во најавата? Па, се да ти кажам, има логика некоја дека е така, али што знам, зависи, има луѓе што чуваат животни па се понашаат малце ретардирано околу нив, така да пак и до негде нема значење. Али во секој случај убаво е да се сакаат животните и да се чуваат, да се негуваат. Ајде малку да се навратиме на твоето детство. Сигурно ги сакаш животните уште од мали нозе, па дали паметиш кој беше твоето прво милениче? Па ги сакам, да, али имаме проблем што мајка ми има многу страф од животни и не сум имал можност многу да чувам некои животни што се така попргави за чување, така да прво ми беше чував папагал и збореше многу, го учевме да збори, па после тоа чував зајак, па пак чував папагал, што чував друго? Не знам што, хрчак чував и на крај си завршив со куќе. Чуваш куќе кој е твој на твојата продукцијска куќа. Кажи ни која раса е куќето и како се вика? Се вика срна и е пинч и буквално е како мини срна. Абортиран срна буквално. И е многу мило и така си го чуваме, има поише сопственици, го чуваме во продукцијата кај што ни е газди му сме јас, Васко, мојот менаџер, Диме и цела компанија таму и не слуша сите. Добро му иде. Добро се снаоѓа. Како може едно куќе да е заедничко? Кажи ни за кого е тоа најповеќе приврзано. Па, знаеш, обично кога го земавме ни вика нека биде со еден најблиско за да знаеш да се створи као еден газда, па она уствари куќево наше не е изнесено од дома и се плаши од куќиња, а ужива со луѓе, така да нема гајле со сите на свој начин не доживува веројатно. Али најмногу го сака Васко поради тоа што он никогаш не го тепа и може на глава да му се качи и пак да ништо да не се деси и некако му е најомилено на него. Највише пажња добива од негова страна. А тоа значи дека ви останатите го тепате? Не го тепа, тома работа. Си јаде ќотек помалце кога заслужува заради тоа што врши нужда таму кај што не му е место, али се у рамките на нормалата за да стекне некои навики, иначе да го тепаме и да се живљаваме е срамота. Каде го чувате куќето и дали имате доволно слободно време за него? Па време, ако се сака секогаш има, така да за забава и за таква една разонода секој ден идам да го дзирнам, да си поиграм малце со него, има една коска што многу ја обожава и само таа му е. Ништо друго не го интересира, само коска. Како се справувате со хигиената на куќето, со одржување на неговото влакно и слично? Па добро, пинчи не е некоја раса која што многу ги бара некои посебни третмани. Углобала го бањаме редовно, го чешламе, нема пат на влакно, затоа што има кратко влакно. Со хигиената тешко се сноѓаме заради тоа што уште нема створена некоја навика да се знае кај му е местото за нужда и малце така знае да се расфрла. Така да, у задње време почна да излага на тераса и да бара да искача кога му се иде по голема и по мала нужда, така да у задње време е добар. Дали често излегувате на прошетки заедно? Сигурно ве застануваат многу луѓе, па што мислиш, дали е тоа поради куќето или поради тебе? Па избегаваме да шетаме и да фаќаме девојки на куќето заради тоа што тоа е злоупотреба, нели? Така да го шетаме колку што сега поготово овој зимен период не е препорачливо се шета заради тоа што е мало куќе и наладно не знам колку би можело да издржи.
али додека беше топло, нонстоп го шетавме и така. Има страв, ти кажав, од кучиња, од мачки не се плаши уопште, али од кучиња има многу страв. Имаш премногу ангажмани низ Македонија, па сигурно некогаш ще нема и по неколку дена. Како реагира кучето кога ќе се вратиш кај него? Па, знаеш како ја викам, то ти има една работа, у багажник стаја жена и стај куче, кога ќе отвориш кај жената ќе почне да ти вика, а кучето ќе ти се радува, така тука ќе видиш кој поише те сака. Така да секате е срекно и така бурно реагира кога нема да ме види неколку дена. Така не само и за мене, туку за сите. Дали има некоја несекојдневна случка која би сакал да ја споделиш со нас? Има многу. Еднаш кога тргнавме за Битола и го носевме кучето, ја возев малце побрзо од тоа што требаше. Васко спиеше на сувозачко и кучето му се поврати у врат. И тоа беше една многу јака ситуација. Требаше да видите. Го имам документирано на видео, ама не е за јавност. И застанавме на плетвар за да се среди цела ситуација. Дарко, ти благодарам за гостувањето во нашата емисија и за крај што ќе им препорачиш на нашите гледачи? Па, фала ви многу за поканата. Имате одлична емисија што сте се сетиле за животните да се заангажирате малце. Би им препорачал на луѓето да си земат миленик да чуваат, заради тоа што мислам дека има една посебна љубов која што секој животно може да ти ја дае. И некаков духовен мир ја осеќам кога сум со животни. Така ме исполнуваат, така да мислам на луѓе што имаат проблем со осаменост или имаат одвишок време, обавезно да си земат животно. А тие што немаат многу време, сепак мислам дека слободното време корисно ќе го искористат ако си земат животно. Има многу луѓе кои што ги сакаат животните, но исто така има и Сдружение за заштита на животни. Доколку вие ги сакате животните, зачнете си, помогнете му на бездомните животни. Сега сме во Битола и разговараме со член на Сдруженијето за заштита на животни Мали херои. Со нас е Анита. Здрава, Анита, како си? Здраве, Уче. Да ги поздравам гледачите на пријатели и фала на поканата. Анита, како прво ти заблагодарам тебе и на вашето здружение што секогаш несебично ги прифаќате поканите за гостување во емисијата Пријатели, се со цел за подобро утро на бездомните животни. Она што сакаме те запрашаме, како можеме ние како обични граѓани да им помогнеме на бездомните миленици? И како што веќе знаеме дека овој период, значи ладното време е тежок период за животните кои што живеат на улица. Ние со една претходна акција, значи сакавме да покажеме како треба да се однесуваат. Таа беше во претходната зима која спроведовме нахрани бездомно животно на улица, така што со тоа сакавме да кажеме како треба луѓето да се однесуваат со животните, дека на секој живо суштество што му е потребна помош, така и на животните во тој период, да бидат нахранети, значи да им се овозможи ветеринарна помош доколку е потребно, или пак да го понајдат малечки кученца кои што се напуштени, да помогнат за привремено вдомување, значи каде што ќе ги сместат, а понатаму со заедничка помош наша да можеме да ги вдомиме. За жал, знаеме дека има многу малтретирање, но и труење на кучињата, мачињата и слично. Кажи ми како можеме да ги заштитиме? Че за жал голем е бројот на животни кои што се малтретирани. Тоа го покажува големиот број на несреќни случаи кај кои што ние сме интервенирале на лице место, но исто така уште полошо е кога добиваме дојави, значи, од граѓани за малтретирање на животни. Сето тоа, значи, треба да се направи една фотографија, треба да се сведочи и да се пријави тој случај во полиција. И исто така сакав да напоменам дека
последната случка е она која што стигна фотографија и информација до нашето здружение за куче кое што беше обесено на дрво. И тоа навистина страшна гледка и треба да се запрашаме кој е агресивен во овој случај. Дали се животните кон луѓето или пак се луѓето кон животните. Кои се првите симптоми каде што ќе знаеме дека кучето е отруено па да бараме стручна помош? Значи, животното има несекојдневно несување, тоа значи ќе се треси, ќе има пена од устата ќе испушта или пак ќе има грч на мускулите кои што се заџвакање, повраќање, крварење и слично. И секако значи треба секој љубител или секој оној кој што чува домашно милениче да носи со себе активен јаглен и потоа веднаш да се консултира со ветеринар. Кај нас има закон кој што малку се применува против оние кои што ги трујат животните. Дали можеме ние како обични граѓани да реагираме доколку видиме некоја ваква случка? Секако дека можеме да реагираме, но кај нас се уште граѓаните немаат храброст да излезат и да сведочат. Значи има голем број на случаи кои што доаѓаат кај нас да пријават во нашето здружение, но кога ќе дојде тој поединец што видел да сведочи, на суд значи не сака да го открие својот идентитет. Сакам да упатам еден апел до граѓаните, значи тоа доколку ние застанеме на доброто, значи понатаму да држиме до крај. Доколку ние само пасивно, значи ги гледаме работите или не сакаме, немаме храброст, значи тоа да го направиме, ние на некој начин сме и соучесници во таквото дело. Анита, ти благодарам за гостувањето во емисијата Пријатели, па се надевам на наше поскоро гледање. Се со една заедничка цел, подобро утро на секој бездомен миленик. Фала Елче уште еднаш на поканата и секако дека се гледаме.
Со нас имаме ветеринар кој што ќе ни каже како да ги заштитиме нашите миленици во овие зимски денови. Ние се наоѓаме во ординацијата на доктор Петар Чуклона. Здраво, Петар, како сте? Се надевам ќе ни помогнете околу нашите миленици. Добар ден пред се до сите гледачи на емисијата Пријатели и кои одедуваат домашни миленичина. Во ова студено време пред се водиме грижа сами за себе си, така да мораме да водиме грижа и за домашните миленици, кои доста се подложни на промените кои се дешаваат во овој зимски период. Студот доста често предизвикува проблеми со здравствената состојба на животните, проблеми со кожата, проблеми со дигестивните апарати. Во тој поглед, домашниот миленик, зависно од тоа на кое место се чува, дали се чува во затворен простор или во отворен простор, дводна површина, треба да се обезбедат одредени услови за да се што полесно да го преброди зимскиот период домашниот миленик. Кучината, мачината, најчесто кои се одедуваат во надворешна средина, мора да имаат куќарка во која ќе спијат, во која ќе обитуваат во студените месеци. Дали треба да има нешто во самата куќарка? Во самата куќарка мора да има изолација, односно некоја прекривка која ќе му задоволи топлотните услови во куќарката, односно сено, слама може би да има. Единствено не сме да има синтетски препарат, значи простирки кои му нанесуваат оштетување на кожата. Таа простирка мора да се менува барем еднаш неделно, минимум еднаш неделно, ради влагата. Таа влажна површина куќето во себе може да нанеси гливични инфекции кои се наталежуваат на сламата ако е водена, поготово често ако куќето шета на снегот, кој се врати во куќарката, таа се влажна површина ствара таму, се топи мразот кој се собира на неговото влакно, така да често може да се јават гливици кои ќе му покасно ќе направат проблеми со кожата кај самото куќе. Простирката не сме да биде, значи рековме, од синтетска природа, затоа што исто така прави алергиски реакции и на дишните пати што може да влијат и истирават. Кучината, куќарката во која се сместени кучината, мора да биде пространа, али не преголема, зависно од расата на куќето. Значи куќето во неа може слободно да биде исправено, али големината на самата куќарка мора да биде зависно од расата. За големите раси, куќето може да има голема куќарка, али мали, миниатурни раси, пимчеви, краткодлаки раси на кучина мора да имаат мала вратничка, за да не можат да си ја загреваат само со сопствената топлина просторот во кој живеат. Значи куќарката мора да е оспособена спрема големината на животното. Исто така вратата, влезниот простор, значи на куќарката мора да биде завртен спротивно од дувањето на ветровите, на студените ветрови. Значи да не е таа северна страна, мора да биде завртен на јужна страна, мора да биде заштитен влезот, фактички од ладен воздух. Да е подкрената од нивото на земјата, значи и одоздова да има изолација. Дали треба според вас да се применуваат прошетките на студено време? Има раси кои што тоа го сакаат, но не сибирските раси на кучиња, но има тука и раси кои што се со мало влакно. Што мислите вие? Во глобала сите кучиња сакаат прошетки во зимско време. Зимата исто така како што носи радост и кај децата, и кај возрастните носи радост и кај миленичината, домашните миленичини. Сите во првите снежни денови кои ќе дојдат сакат да шетаат и играат. Играта е голема кај домашните миленици. Али тука постои една голема треба да се воспостави, значи еден систем во кој негата на куќето после излегувањето, кога ќе се врати дома, тука се проблеми кои мораат собствениците да ги применат за да биде куќето здраво. Првенствено во однос на шетањето на снег и мраз по улици или по тротоари, каде што се фрла сол, камена сол најчесто, натриум хлорид што се фрла, калциум хлорид сол, која ги нагризува меките делови на шепата на куќето, исто така му предизвикува ранички,
сушење на самиот епител, епидермис на кожата, на тој дел и покасно се јавуваат проблеми со одењето. Дали се препорачува да се носат патичиња? Можно е да се носат патичиња, али тешко може да се, тоа е во глобала само со честа навика, значи на куќето ако му се стави од дома да ги носи, па после кога ќе излези надвор да може да оди со тие патичина. Во секој случај патичината би правеле заштита на мекиот дел на самата шепа на куќето. Пожелно е, значи, куќината кои се движат по таков терен, лизгав терен или снежен терен, да се избегнува места кај што е фрлена сол, затоа што куќето, самото куќе си ја лижи после тоа самата нога и после може да настанат здравствени проблеми во однос на иритација на желудник, повраќање, проливи ради преголемо конзумирање на сол во лижењето, самото лижење на прстите на самото куќе. Ноктите исто така мора да бидат подсечени на куќината, затоа што движење на со големи нокти на мраз или на снежна површина не му дава доволна стабилност на мускулатурата на прстите, куќето може лесно да направи некои проблеми со колкови, проблеми со исчешувања, така истите повреди кои може да настанат и кај луѓе, може да настанат и кај домашните миленици. Во тој поглед, значи, мора да се обрни внимание исто така и на влакненцата меѓу прстите, кои мора да бидат подстрижени до не скрос, али мора да не висат, мора да се пострижени, затоа што на нив се бери слој на вода која замрзнува, исто така мраз се може да се наталожи ситни значи мразеви меѓу прстите кои додатно исто така му прават проблеми на самите куќини. Ова најчесто е многу битен фактор кај повозрастните куќина, обично над 7 годишна возраст или куќина кои имаат тенденција за дисплазија на колкови, значи мора да шетаат по тврди површини, не по лизгави површини. Баш ме интересира за вашето мислење, што мислите за модата на кај малите раси на куќиња? Како што е модата и кај луѓето, така да постои мода и кај милениците домашни. Пожелно е да не е помодарство, него пожелно е куќината, малите раси на куќина со кратко влакно, да носат джемперчина, полуверчина, кои би ги заштитиле во одредени зимски периоди, кога температурата паѓа испод 10, испод 20, кај нас во Битола може би испод 30 некојаш температура. Многу е битно куќето да не се остави во ситуација да има голем тремор кога се треси од студ. Значи, што побрзо треба или да се врати во домашни услови, или да се обезбеди додатна прекривка на него. Значи, джемперчина, било какви прекривки на него да носи. Хипотермијата е еден од првите знаци, значи, кој ќе се јави кај куќе кој долго време се треси на снег, и тоа тие куќина најчесто се со кратко влакно и малите раси на куќина, мора да се заштитат со такви прекривки. Каква треба да биде исхраната во овие ладни зимски месеци? Дали треба нешто да менуваме? Во глобала ништо не треба да се менува во однос на исхраната, само оброкот да се зголеми и да се припази на зголемувањето на оброкот, затоа што може во текот на зимските месеци да дојде до зголемување на телесната тежина, која покасно во пролетниот период ќе биде доста голем проблем кај одредени раси на куќина, кои ќе ја зголемат својата телесна тежина. Затоа е препорачливо и преку зимскиот период, покрај зголемениот оброк, треба да има и прошепки зголемени, кои куќето мора да го одржаваат во одредена кондиција, значи, а не да биде во товна кондиција, да се доведи во однос на зимскиот период. Кои здравствени проблеми се најчести и можат да ги добијат нашите миленичиња поради ниските температури? Оздравствените проблеми кои најчесто се јавуваат кај домашните миленици се проладните проблеми, значи проблеми со желудник, повраќање, проливи, тие најчесто се јавуваат како конзумација на снег или мраз, лижење на мраз во текот на зимскиот период. Исто така може да дојде, како претходно што спомнавме, конзумација на големи количини на сол кои се фрлаат по улиците, па куќето кога ќе си ги лижи своите шепи, најчесто иди до трованје, може да дојде со сол, се појавуваат обилни повраќања, се појавуваат проливи, се појавуваат проблеми со ждрело, значи хранопровод, исто така
Инфлуенцата како симптом настинката, класичната настинка, исто така може да се јави кај најчесто кај младата популација до 7-8 месеци, исто така треба да се пазат доста во овој зимски период. Што од домашната аптека според вас можеме да користиме како превентива? Па јас не би препорачал да користите за превентива нешто од домашна аптека. Најчесто би било при првите знаци на хипотермија, на тресење на куќето или први знаци на повраќање или проливи кои ќе се јават во зимскиот период, да се обратите кон вашиот ветеринар. Значи да првиот совет да го примите таму и потхитно да се носи на ветеринар. Да не се превземаат да не превземат самите собственици лечење на своите миленици. На своја рака. На своја рака, да. Во цел овој прилог кажавме многу работи, но според вас дали има нешто што изоставивме и би сакале да го кажете како апел? Па треба да се напомни дека негата на кожата, на влакното, кој е најбитниот фактор за овој зимски период, многу е битна во однос на здравствената состојба на животното. Животните секојдневно мора да се четкаат, во зимскиот период не смеат да се капат или по евентуално еднаш да се искапи ако дојде до некој проблем во однос на некое валкање страшно со масноти и некој. Што настанува тука со шампоните за суво капење? Шампони за суво капење може и благи шампони да се користат, али многу поретко во зимскиот период, затоа што се оштетува таа есенцијална маснотија и почнува куќето да се перува. Така да во тој период тоа нема доволно таква заштита, може само чисто со суво капење да се. И секојдневно капење, значи на шепи и да не се лижи куќето. Ви благодарам за гостувањето во емисијата, пријатели, се надевам на понатамошна соработка. Благодарам вас. But do you recall the most famous reindeer of all? Yeah! Rudolph the red-nosed reindeer Had a very shiny nose. You would even say it glows. All of the other reindeer Used to laugh and call him names. They never let poor Rudolph join in any reindeer race. Then one foggy Christmas Eve, Santa came to say, Rudolph, with your nose so bright, won't you guide my sleigh tonight? Then how the reindeer loved him as they shouted out with glee, Rudolph the red-nosed reindeer, you'll go down in history. Foggy Christmas Eve, Santa came to say, Rudolph, with your nose so bright, won't you guide my sleigh tonight? Then how the reindeer loved him as they shouted out with glee, Rudolph the red-nosed reindeer, you'll go down in history.
Доколку в домите, изгладнето и напуштено куќе, тоа нема да ве касне. Тоа е единствената разлика помеѓу човекот и куќето. Па затоа, сите вие кои што можете, помогнете му на бездомните миленици. Оние кои што не можете да му помогнете и да ги вдомите, барем нахранете ги. А оние кои што не го сакаате ни тоа, само не ги повредувајте, ништо повеќе не е потребно. Се гледаме наредната недела, на истото место, во истото време. Чао, чао.